Рио диско на Ријана, на Цеца у кафана, ма ти ме обождаеш, бе, те Рио Маријана, каде и да сме, пијани од љубов сме, палиме се, смееме, мили Боже, млади сме. Ти си грипот кој си у нас и нас, ти си болест која вечно живее во мене. И да умрам да се родам пак, со цела тава знак, нека чука за тебе. Нека нема да си опростам, ако си дозволам тебе, бебе, да те нема. Не си, не сум папучар, само објаснувам како те сакам, права жена. Не ме занима кој што, не ме занима дали кој, не ме занима никој друг, ти си мој Амазон. За љубов хладни, млади и гласни, ако грев е тоа што ја сакам, Боже, прости. Биди ми љо, биди ми у, биди ми во, биди ми о, биди ми во, биди, биди моја љубов, бејбе. Биди ми љо, биди ми. Ајде сега да кажеме нешто. Браво за вас. Весело е овде во Надбудинарци. Учествувате во оваа акција. Да. Да ни се претставите од која организација? Јас сум од извиднички одред Еквинокс од Штип, членка на Сојуз на извидници во Македонија. А моето име е Николина Китановска, член сум во Прв скопски извиднички одред од Скопје и исто така сум член на Сојуз на извидници на Македонија. Весело е тука, рековме, какво е чувството еве да оставите нешто зад вас, да посадите некој. Да, ние 14-та акција на нас, да, одеме да пошумуваме низ цела Македонија и чувството дека кога засадиш ново дрво, создаваш нов живот е прекрасно. Што ќе им порачате на другите кои не пробале до сега? Да, дојдат, да дојдете, дружат и да пробаат. Да. Колку ви има само тука од извиднички одред? Преку? Извидници сме околу 10. Два. 10. 10. Тука 10, 10. Тука сме моментално 10, 15 души, така. Нека ви се среќа денот и се гледаме. Тука сме со уште луѓе кои денес пошумуваат. Кажете ни нешто еве за вашето искуство од ваквите акции. Па еве, јас сум прв ден и прв пат овде и дојдов да се научам како се пишува. Тешко ли иде? Не. Задоволство е овде, а, да се дружите? Да. Од каде доаѓате? Од кое? Од Берово доаѓам. Од Ацо Русковски, од гимназијата Ацо Русковски сме. Добро. Јас сум професор на учениците. Години сум, значи, уште од мали, додека сум бил ученик, сме пошумувале во Пехчево и околината, минатата година исто така во простор, сега оваа година за мене тоа е посебно задоволство, значи се дружиме, да излеземе надвор во природа, да се дружиме, да тоа што кажеме, а најглавното е да засадиме за идните генерации. Исто и за мене тоа е прв пат тоа искуство и мислам дека се поминува како за прв пат, јас сум задоволна што сум дел од тоа. Колку имате за задача дрвца вие лично тројцата? Немаме, значи, кога ќе завршиме една сесија, ни додаваат друга и колку пошумиме, значи, не ги броиме, тоа не ни е битно воопшто. Така е, така е. Битно е да засадиме што можеме повеќе. Ви благодарам. Така, фала ви.